Вчера во Богданци се одигра нов пријателски натпревар во рамки на подготовките за новата сезона меѓу прволигашот Младост и суперлигашот Радовиш, кој заврши со триумф од 25-24 за домашната екипа. Младост одлично го отвори надпреварот и имаше преднос од 3-0, а потоа продолжи и ја зголеми предноста на 6-1, пошто Радовиш се разбуди на први мини серија за наполувено резултатот да биде 11-7. Во втори дел, Младост ја одржуваше преднос од 5-6 погодоци. Имаше 16-10, а потоа 17-12. А потоа Радовиш направи две серии од по 3 погодоци. Најпрво дојде до 21-19, а потоа до 22-21. Таквиот резултат подаде неизвестна и интересна завршеница на пријателскиот меч во Богданци, ако нечиот исход беше 25-24 за Младост. Најдобар во редовите на Младост со 6 погодоци беше Ѓорги Атанасов, 4 погодоци имаше Стамен Гогов. Кај Радовиш 6 погодоци постигна Слави Јанковски, а по 5 погодоци постигна Филип Трајанов и Здравко Постолов. Младост преговара за уште едно засилување до почетокот на сезоната. Пред стартот на истата ќе одигра уште два пријателски надпревари против суперлигашот Куманово на гостински терен во вторник и против прволигашот Аеродром на домашен терен во петок. Во новата сезона Младост игра во групата Б на првата ракометна лига. Во рамки на првото коло ќе се соочи со Македонија Ѓорче Петров во гости, а целите на клубот се Атака за влез во Суперлигата. Радовиш новата сезона од Суперлигата како повртник и ја отвора домашен терен против Охрид, а целта на клубот ќе биде да се избори обстанокот во ракометната елита.